Со преведувањето на пратениците кои учествуваа во крвавиот четврток, повредено е правото на пратенички имунитет и пресумпцијата на невиност, констатира народниот правобранител Иџат Мемети. Постапката Мемети ја започнал по представка подпишана од 33 пратеници на ВМРО-ДПМН, со која се бара од него да испита дали се прекршени правата на пратениците. Екипа на народниот правобранител ги посетила притворените во затворот Шутка, каде Муковски, Арнаудов и Пешевска тврделе дека пред полицијата покажале легитимации, се повикале на пратеничкиот имунитет, но сепак биле приведени. Неспорно констатираме дека при приведувањето на пратениците и нивното лишување од слобода е повредено правото на пратеничкиот имунитет, утврдено од Уставот и Деловникот на Собранието, на начин што полицијските службеници не се придржувале до правните процедури определени во правилникот за вршење на полициски работи. Според дел од правниците пак, пратениците кои ги отворија собраниските врати на 27 април биле затечени во вршење на делото и според нив не било потребно симнување на пратеничкиот имунитет за нивно приведување. Сепак Мемети стои на ставот дека постапувањето на полицијата го прекршила правото на имунитет на пратениците. Запрашан зошто во минатото не реагирал во слични ситуации, омбудсманот се пожали дека во минатото ниту една од институциите не соработувале со него. А во исто време ја пофали МВР дека за конкретниот случај веднаш му била дадена целосната документација. Мемети дополнително истакна дека до министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски била доставена и препорака со која се бара да спроведе целосна постапка за испитување на начинот на постапувањето на полициските службеници, а од Спасовски побарал да утврди одговорност за прекршителите на правата на пратениците.